Здраво, другари! Јас сум учителка Ива и сега ќе ви раскажам една многу убава приказна. Почнува вака. На една ливада се загуби едно мало маче. Се загуби бидејќи трчкаше и бркаше една пчеличка. „Бумбарче, Бумбарче, каде ми побегна? Бумбарче, каде си, Бумбарче?“ „Мене ли ми зборуваш?“ јави налутено пчеличката. „Тебе ти зборувам, Бумбарче, па каде ми се сокри?“ „Не, јас не сум Бумбарче.“ „Како не си Бумбарче?“ „Па не сум Бумбарче, види какви крилца имам, види каква облека имам.“ „Па ако не си Бумбарче, тогаш што си и што бараше да доаѓаш кај мене дома?“ „Па што барав? Сонцето ме скокотна, в кошница ми влета, штом отворив очиња, видов ливада цветна, работлива сум вредна, збирам мед за вас, децата ме знаат, пчеличка сум јас, ете која сум, а ти кој си?“ „Па јас сум маче мало, најмало од сите. Низ игра и смеа ми минуваат дните.“ „А, убаво што се запознавме, пчеличке, ама јас сега морам да си одам дома. Довидување“, рече мачето, се сврте лево десно и се натажи. „Ма јас се изгубив, не го знам патот за дома. Ќе ми помогнеш ли, пчеличке?“ Почна да плаче мачето. „Мјау, мјау, се изгубив.“ Од неговото плачење се разбудија цветињата. „Каква е оваа врема? Кој плаче волку? Што се случува?“ „Извини, кокиче, ова маче малецко плаче. Се изгуби во шумата и не може да си го најде патот за дома. Па некако размислувам како да му помогнам.“ „Леле, колку убаво маче! Леле, баш многу си убаво маче. Пчеличке, дај му на мачето од мојот поленов прав“, рече качунката. „Не сакам поленов прав, не јадам поленов прав, ви благодарам. А вие кој сте?“ „Ние кои сме?“, рече кокичето. „Сега ќе ти се представиме. Јас сум весник на пролетта, кокичето бело. Најавувам пролет во град и во село. Пчелката штом ќе појде да собира мед, најпрво ќе слета на мојот цвет. Ко пламенче расцветав и страк зелен развив, па така свечено за пролет ви јавив. Цветам јас, качунка, а се топи снегот, сонцето не кани за игри на брегот. Јас сум качунка. Јас сум цвеќе пролетно, убаво и фино. На себе имам фустанче темно сино. Пчелка штом ќе појде да собира мед, најпрво ќе слета на мојот цвет. Пролет штом ќе дојде, од радост бликам, се нишкам на ветрот, демјанушка се викам.“ Ете, тоа сме ние, маче. „Убаво што се запознавме. Ви благодарам што ми се представивте, ама јас сега морам да си го барам патот за дома. Девојчето што ме чува сигурно е загрижено и ме бара.“ Кокичето се замислило и рекло на пчеличката: „Пчеличке, а да отидеш да го прашаш зајко, може зајко ќе може да ви помогне.“ „Имаш право“, рекла пчеличката. „Ајде да одиме кај зајакот.“ „Ајде“, рекло мачето, „ајде ќе одиме. Довидување, цвеќиња, довидување.“ Чук-чук, чук-чук, зајко, отвори, зајко, јас сум пчеличката. Кој тропа? Кој ме буди од сладок зимски сон? Ајде, излези, зајко, ти носам гости. Ајде, цвеќињата веќе се будни, рекла пчеличката. Леле, па зимата вистина си заминала. Треба да се подготвиме да ја дочекаме пролетта. Да, зајаче, треба да се подготвиме за пролетта, ама прво да му помогнеме на ова маченце, изгубено е во шумата, па не може да си го најде патот за дома. Мјау, мјау, те молам, зајаче, помогни ми, те молам. Не плачи, маченце, сега јас ќе те развеселам со една песничка. Зајаче сум сиво, зајаче сум диво. Скокам, трчам, пеам, на зимата и се смеам. Повторно ќе стелкам листови од зелка, пролетта ни иде, весело ќе биде. Сакаш малку зелка да ти дадам? Не, благодарам, не јадам зелка. Сакам да си одам дома. Мјау, мјау. Каква е оваа врева, какво е ова викање, кој ме буди од сладок зимски сон? Се јавил ежот. Ние сме, ешко, зајачето и пчелката. Ни треба твојата помош. Ти ли си тој толку што викаше? Го догледал ешко мачето. Да, јас викав. Се извинувам, се извинувам што ве разбудив, а вие кои сте? Јас сум Ешко Мешко, в лисја си се кријам, не ми беше тешко зимски сон да спијам, но зимата мина, златно сонце блесна, а сонот ми го скрати твојата тажна песна. Чекај да размислам кој друг би можел да ти помогне, кој би можел. Аха, се сетив, рекол Ешко. Зајко, да одиме да ја прашаме верверичката. Таа може ќе знае да му помогне на мачето. Ајде, да одиме, рекле сите заедно. Верверичке, верверичке, ајде, спанке, разбуди се. Пролетта само што не дошла. Леле, сирото, јас сум се успела. Еве, еве, идам, ешко, само да си ја исчешлам опашката. Леле, па вие сите сте биле будни, а мене сте ме оставиле да спијам. Сакате пролетта да ме фати на спиење, така ли? Не, не, верверичке, таман работа, не, никако. Што е работата? Зошто ме разбудивте? Верверичке, имаме еден мал проблем, рекол Ешко. Ова маче се изгуби во шумата и сега сакаме да му помогнеме да си се врати дома, а ти, бидејќи живееш високо горе на стариот даб, па можеби ќе можеш од таму да му ја видиш куќичката. Со задоволство ќе ви помогнам, ама прво да му се претставам на нашиот гостин. Маче, слушај, во стариот даб, во шуплина една, си направив куќичка, верверичка сум вредна. Преку цела зима не гладував ни час, со ореви и лешници си се сладев јас. Повели, земи лешници, му понудила верверичката на мачето. Не, благодарам, јас не јадам лешници, многу сте љубезни. А да одиме да ја прашаме баба Меца. Таа ја знае целата шума, сигурно ќе му помогне на мачето. Да одиме, рекле сите во еден глас. Дошле пред пештерата на баба Меца, сите заедно, и почнале да викаат: „Разбуди се, баба Мецо, ние сме твоите пријатели. Станувај, станувај, зимата си замина, разбуди се.“ „Кој ме буди од сладок зимски сон?“ рекла баба Меца. „Кој вика? Ајде, дојдете напралет, уште е рано за станување.“ Не е рано, баба Мецо, не е рано. Пролетта само што не дошла. Излегла баба Мецо од пештерата и го здогледала мачето. О, а ова чудо што е? А, ми текна, сте ми го донеле за појадок, ви благодарам. Ама јас не сум никаков појадок, се исплашило мачето. Јас сум само едно мало, исплашено маче што сака да си оди дома, а не може да си го најде патот. Мјау, мјау, мјау. Не плачи, маче, се натажила баба Меца. Не плачи, еве, јас ќе ти испеам една песна. Јас сум, деца, баба Меца, дебел кожув имам, да ме грее в зима. Но штом в пролет сонцето со зраци ќе почне да шара, од пештера излегувам, мед јас да барам. Повели малце мед, маченце. Ама јас не јадам мед, не јадам ни лешници, не јадам ни зелка, не јадам ни полена од прав. Сакам да си одам дома кај моето девојче заедно да си пиеме топло млекце. Мјау, мјау, мјау. Одеднаш од далечината се слушнал глас. Маче, маче, каде си, маче? Ах, каде е тоа мое маче? Се слушнал гласот на девојчето. Викало девојчето, викало, ама мачето никаде го немало. Легнало на тревата со цветиња и почнало да плаче и да тагува. Тогаш се слушнал гласот на цветињата. Не плачи, девојче. Твоето маче е овде, се грижат за него шумските животни. Одеднаш од далечината се појавило мачето, девојчето пресреќно: „Маче, маче!“ Се гушнале двајцата, а останатите животни биле пресреќни што конечно мачето си го најде својот сопственик. Је, ура! Браво! Браво, маче! Браво, маче! Тогаш долетела пчелката задишана, викајќи: „Пролетта! Пролетта ни доаѓа! Побрзајте, доаѓа пролетта!“ Дошла пролетта и ги затекнала животните сите заедно здружени и почнала да им пее: „По зимата долга, студена и снежна, ви доаѓам јас, пролет топла, нежна. На секого од вас радост му носам, по еден цвет во секоја коса. Пчеличката лета од цвет на цвет, за дечиња мили збира сладок мед. Ливадите наши цвеќиња ги красат, од цвеќиња и трева сликовници растат. Со раце раширени како птици в лет, да бидеме среќни и оваа пролет.“ „Браво, пролет, браво! Добре ни дојде“, извикале сите во еден глас. „Добро ве најдов, другари, добро ве најдов.“ Е, другари мои, тоа беше приказната, се надевам дека ви се допадна. Е, сега за домашна работа има неколку прашања што треба да ги одговорите во врска со приказната, ако внимателно ја следевте. Првото прашање е: за кое годишно време се зборува во приказната? Сигурно ќе одговорите. Второто: испеј заедно со мама и тато песничка за пролет. За пролет имам научено многу песнички, така да во градинка нормално сигурно ќе се сетите да испеете некоја заедно со мама и тато. Третото прашање: колку животни, колку инсекти, колку цвеќиња има во приказната? Следно, кој со што се храни? И последна задачка, да одберете еден цвет и едно животно или инсект по ваш избор и заедно со мама и тато да се обидете да го нацртате, да го моделирате, на пример со пастелни линии, да го превиткате со хартија. Еве, сега ќе ви покажам и неколку примери. Еве, на пример, како да измоделирате еже од пластелин и шпагети, или да превиткате пчелка од хартија, или да превиткате кокиче од хартија, исто така. До видување, другари, до следното видување.